Македонија ја зацврстува улогата како сигурен партнер на Интерпол. Од размена на разузнавачки информации и заеднички операции, преку обука на полициски кадар, до испраќање на експерти. Шефот на Интерпол, кој е во официјална посета на Скопје, порача дека нашата држава покажува сериозен пристап кон меѓународната полициска соработка, а тоа го докажува преку практични примери. From the cooperation I have seen on your border with Albania, in your joint deployments with Serbian authorities, I see that North Macedonia takes international police cooperation seriously. We need to make sure we match an international challenge with an international response. And North Macedonia has been an important partner. Соработката со Интерпол се темели врз меѓусебно споделување на знаењата, размена на висококвалификувани експерти, но и капацитети при откривање на шемите на криминалните банди и апсењето на терористи. Во време на сѐ покомплексни предизвици, јакнењето на соработката со Интерпол во областа на полициското образование е предуслов за ефикасно справување со нив, порача помошник министерот во Центарот за обука Владко Митковски. Изразуваме подготвеност за воспоставување долгорочна соработка која би опфатила размена на програми, методологии и образовни искуства, учество на службеници, наставен кадар и експерти во заеднички обуки, развој и реализација на заеднички истражувачки проекти. Шефот на Интерпол го поздрави учеството на земјата во меѓународните операции против трговијата со луѓе и нелегалната трговија со оружје. Неговата официјална посета е насочена кон продлабочување на соработката во борбата против меѓународниот криминал и подобрување на безбедносната координација. Македонија стана членка на Интерпол на 29 септември 1993 година, кога беше примена на Генералното собрание на Интерпол, одржано во Аруба. Габриела Лескова, Сител телевизија.